Големи штети остави невремето кое вчера вечер го погоди Делчево. Силниот ветер, поројните дождови и град предизвикаа поплавување на поголем број куќи во Делчево, оштетување на кровови на објекти и електроенергетската инфраструктура, како и откорнати дрвја. Градот и околните места останаа без снабдување со електрична енергија. Во расчистување на последиците активно се вклучени територијалната противпожарна единица, Центарот за управување со кризи и екипи со специјализирана механизација, како и екипа со шест вработени моторни пили работи на отстранување на паднатите дрвја, за да се воспостави нормална проодност на патиштата. Надлежните апелираат граѓаните да бидат внимателни, да избегнуваат движење во близина на оштетени дрвја, електрични водови и нестабилни конструкции, како и да ги следат препораките на институциите. Градоначалникот на Делчево Иван Гоцевски потврди дека за среќа нема повредени, но дел од жителите, меѓу кои деца, морале да бидат безбедно евакуирани.